Ono što bi sakala pred krajem da zaprašam se odnesuva na тоа вие сте речи си две децении во политиката како жена, елоквентна жена која што била на високи позиции, зборувам во поранешната и влада и директорка на институцијата како што е управа за јавни приходи. Да ни одговорите на прашањето колку жената во политиката е ценета во Македонија и колку се менуваат тие стереотипи дека жената не треба да биде или многу малку треба да биде вклучена во политиката и како се чувствувате меѓу мажи политичари кои што на крајот на криштата и да се признаеме се локомотивата на политичките одлуки кои што се носат во Македонија. Колку жената го има вистинското место како политичар во Македонија и дали е тоа доволно? Самата поделба на мажи политичари и жени политичари не става нас во некоја друга состојба која што може би и самите си ја создаваме дека е некако подчинета или некако понебитна од мажите во политиката. Многу ретко ја правам таа поделба на мажи во политика и жени во политика. Значи, не чувствувате потреба? Не дека не чувствувам, сакам да ја направам поддршката на некој друг начин со поддршка повеќе на жени во политиката. Нашиот пристап како жени не само во политиката, но во сите сфери е со една нота или доза на мајчинство и на одговорност и грижа кон институциите во кои што функционираме, кон делата кои што ги правиме, кон активностите, но и грижа кон граѓаните и кон се она кое што го создаваме како околина или атмосфера за граѓаните. Единствена разлика е таа која што за која што ја сакам да зборувам. Да, грижата која што ние како жени ја имаме во нас, но еве да се повратам на минатото, некаде 2015-та и 2016-та година, кога бев државен секретар во Министерството за внатрешни работи, Република Македонија се соочи со една епидемија, поточно со мигрантската криза. Јас бев контакт точка за Европска Унија како координатор на мигрантската криза овде низ Македонија и во тој момент бевме државни секретари на министерствата кои што менаджираа со оваа криза сите жени. Значи, во Министерство за одбрана беше Елизабета Чуповска, во Министерство за надворешни работи беше Елена Кузмановска, во Секретаријат за европски прашања беше Ана, и во здравство беше советник Сузана. И сите ние како жени менаджиравме на секојдневна основа со мигрантската криза и имавме еден по-суптилен пристап. Пристап да ги згрижиме сите тие мигранти кои што транзитираат низ Република Македонија, од хуман аспект, од човечки аспект, кој што нормално е пропишан со конвенциите, но од друга страна, како прв приоритет, да се грижиме за интегритетот на Република Македонија, за територијата и секако во прв план тука и за граѓаните, за нивната безбедност, за нивната сигурност и за се она кое што е поврзано со движењето по рутата на мигрантската криза. Тоа е една светла точка во тој период со кој што добро се изменаджира и Република Македонија треба да се гордее со начинот на кој што постапуваше во тие моменти. Знаеме дека во тие години имавме и криза, и на политичка криза, имавме шарена револуција, се менаджираше на секојдневна основа, но сето тоа во делот на мигрантската криза излезе многу успешно. Многу сакам да соработувам со жени и буквално поддршката треба да си ја даваме најпрвен жена со жена, без разлика од која сфера, дали се од медиумите, дали е од стопанството, од која политичка опција. И секако од политичка опција, заради тоа што уште еднаш ќе кажам, имаме малку поразличен пристап кон работите и кон задачите кои што ги имаме во споредба со мажите. Само на тој начин би ја направила разликата. А инаку е многу тешко заради тоа што секогаш ние жените повеќе сме на удар и буквално самите себе си, ако си помогниме, ако имаме заштита жена на жена, тогаш нема да се чувствува таа разлика.
би сакала да придонесам секогаш кога ќе имате некакви активности во, во овој дел. Благодарам за разговорот. Анастасија, рековме дека ќе ни бидете повторно гостин, има многу отворени прашања, се надевам дека веќе наредната година ќе имаме можност и да дебатираме на одредени теми кои што граѓаните, компаниите, стопанството, а и политичарите заслужуваат одговори и секако разјаснување на одредени ситуации и состојби кои што ќе допринесат за развој на заедницата. Ми беше многу драго и ми беше многу мило, и ако порано сум третирала некои позабавни теми и карактери на емисии, како од Млади за млади, која што беше во сабота некаде од 10 до 13 да. Часот, сега еве дојдов во ситуација да зборуваме за сериозни теми, но се надевам дека сите заедно може да ја подобриме атмосферата, се со цел сите оние кои што од економски причини не се иселуваат од државата, таа епидемија да може да се нормализира, да се спречи, да ги мотивираме со одредени законски решенија младите да делуваат овде во Република Македонија, заради тоа што нивното присуство во Македонија се мултиплицира во секој дел, и се надевам дека како што имаме сончеви денови, така ќе имаме многу радости и многу среќа во оваа држава, заради тоа што ова е едно многу убаво парче на земјината топка. Ви благодарам уште еднаш за можноста. Благодарам.